Добар ден на сите. Најпрво да изразам големо задоволство што денеска во Илинден на посета ни е претседателот на ВМРО ДПМН господинот Кристијан Мицковски, кој е голем наш поддржувач и е подкрепа за сите активности што ги работиме и ние како општина и сите други општини. Денеска сме на увид на изградба на кружен тек во населено место Илинден, кружен тек кој што ќе ги спојува трите најглавни артерии во населено место Илинден, па може да кажеме и во општината, и уште една четврта ново планирана улица. Овој кружен тек и како ќе биде подобрување за безбедноста во сообраќајот и ќе го среди сообраќајниот хаос во населено место Илинден. Паралелно со изградбата на овој кружен тек се работат и пешачки патеки околу него, ќе следи комплетно осветлување, партерно и хортикултурно уредување. Во овој момент исто така денеска ја завршуваме и пешачката патека која реконструиравме на улица 2 од 620 метри. Наредниот период и во овој период се работат и други проекти, само ќе споменам, веќе во завршна фаза и пуштање во употреба на колекторскиот систем во должина од 4,5 километри меѓу населените места Илинден и Марино, веќе се работат на приклучоци. Во местноста Јака фекалната канализација во должина од 6300 метри е изградена. Го поставивме препумпниот уред и веќе таму можат и приклучоци да се поставуваат. Оваа година ќе започнеме со реализација на дел од планот за фекална канализација во населби Илинден местноста Плац. Се работи на нов проект за канализација во населено место Кадино. Исто така ќе ги реконструираме патот Миладиновци Бујковци во должина од 1500 метри, патот Хиподром Илинден во должина од 700 метри. Ќе започне втора фаза на реконструкција на улица 532 во населено место Марино, што го поврзува со Кадино. И ќе градиме ново мултифункционално игралиште во населено место Илинден. Ќе се реконструират постоечки спортски игралишта во Кадино, Миладиновци и други населени места, ќе се градат детски паркови, ќе ја пробиеме новата трим патека Ајватовци Бучинци, ќе работиме на доградба на градинката за делот на јасти да го прошириме, нови 300 квадрати градинка оваа година и тоа е планирано, и многу други проекти кои што периодов што следи ќе ги реализираме. Само кажете колку чини проектот? Проектот е 16 милиони вкупниот, со тоа што ќе видиме сега како ќе ги запатиме, значи и другите краци, колку точно ќе биде по проект. Ето, сега имаме некои измени во тек на градба и така натаму, тоа што точно ќе знаеме колку ќе биде вкупната цена. Инаку паралелно со самиот изградба на кружниот тек се работи на подземната инфраструктура, се менуваат старите цевки со нови цевки за водовод, се става нова атмосферска канализација. Исто така каблите кои што се инсталациите на Телеком, Евана и така натаму се вадат од патот и се местат по патеките, така да работиме на целосна реконструкција и еден нов модерен урбан изглед на новиот кружен тек.